Во тек се подготовките за реализацијата на државната матура низ општините во државата и активностите се во завршна фаза. Останува да се средат набљудувачите и тестаторите и да пристапат како лани на одржување на државната матура, истакна денеска министерката за образование и наука Весна Јаневска, која одговараше на новинарско прашање во Штип. Министерката истакна дека матурантите лани, за разлика од претходните години, покажале подобри резултати. Помалку употреба на недозволени активности од учениците, а се надевам дека и оваа година ќе биде така. Со државната матура немаме никакви проблеми година. Министерката Јаневска истакна дека контролите за време на полагањето на државната матура се предвидени во процедурата и, како што рече, станува збор за интегритет на луѓе кои што ја спроведуваат. Јас се надевам дека од година на година тоа ќе биде сѐ поуспешно. Таа истакна дека се зголемува и бројот на училишта што ја воведуваат едносменската настава, но и расте и бројот на училишта кои се оптимизираат, а како што потенцираше Јаневска, тоа е одлична вест за нашата држава. Во моментов, таму каде што е најгусто населението или најголем број на ученици, сѐ уште сме во фаза на доградба на капацитети за спроведување на едносменската настава. Последното училиште кое јас го посетив во правец на едносменска настава, кое ќе почне од септември, е едно училиште во општина, се извинувам, во општина Ѓорче Петров, но истото се случува во фази и во другите општини. Министерката за образование и наука Весна Јаневска дополнително истакна дека досега 200 училишта во државата се преминати на едносменска настава.